СДСМ нема да биде алиби за предвремени избори, иако партијата е подготвена за соочување со граѓаните, вели Филипче. Според него, ВМРО-ДПМНЕ има апсолутна власт за да ги распише изборите кога сака, но тоа вели дека ќе се случи кога ќе снемаат пари. Избори ќе закаже премиерот, кој што има двотретинско мнозинство, апсолутна власт на секој ниво. Претседателката, извршната власт, собранието двотретинско мнозинство, мнозинство во општините, централна, локална власт, може да се направи избори кога сака. Ние нема бидеме алиби. Избори ќе има кога ќе им снема пари за коруптивни тендери. Тоа нив ги интересира. Ништо друго. Ништо друго. Ние сме секако спремни, се спремаме секојдневно. Ако ме прашувате дали сме спремни, но алиби не даваме. Граѓаните не сакаат избори, туку реформи и проекти, вели премиерот Мицкоски, но ако опозицијата побара, власта позитивно ќе одговори на нивното барање. Ние како коалиција имаме добиено легитимитет од граѓаните за да бидеме влада 4 години, но она кое што јас вчера го кажав, ќе го потврдам, а тоа е доколку опозицијата мисли дека се потребни предвремени избори, се разбира, ние како кукавици нема да седиме на страна, туку ќе одговориме на тоа барање позитивно и се разбира дека ќе ги победиме. Од ДУИ ја поздравуваат иницијативата на премиерот и бараат итно распишување на предвремени избори. Конечно и премиерот разбра дека оваа состојба е неодржлива и дека на државата ѝ е потребен нов политички мандат. Затоа ДУИ бара изјавата на премиерот веднаш да се претвори во конкретно дејствување. Бараме во наредните денови да се утврди најбрзиот уставен рок, да започнат изборните подготовки и на граѓаните да им се даде можност да одлучат за насоката во која ќе се движи државата. ДУИ е подготвена да се распушти собранието, да се определи датумот, да одиме на избори, е ставот на партијата на Ахмети. Диспина Тодоровска, Сител телевизија.